Благодарам. Е, ова требаше да ве замолев да излезете да го кажете, немаше да го кажете. Е, нека го гледаат овој срам луѓето кои што лицемерно ги лажете кога ќе излезете на избори и оној споменик за жртвите на НОП на кој што се поклонувате, да излезете да им кажете дека од утре натака, кога ќе го изгласате ова, нема да пишува таму убиени од фашистичкиот бугарски окупатор, туку убиени од бугарската администрација. Понатаму, за тоа кој како се задолжил или не се задолжил, немојте вие да зборувате заради тоа што вие имате најмалку дигнитет или име да зборувате за тоа. Ова што го кажавте овде во удобните собраниски говорници и клупи, излезете и надвор да им го кажете на граѓаните на Ѓорче Петров. Еве, јас ве повикувам, ако викате дека ќе го кажете, може ли уште вечерва да направиме еден собир и да излеземе двајцата, и јас и вие, па да им го повторите истото? Може или не? Ве молам, јавно произнесете се за тоа. Уште вечерва да излеземе и јас, пратеникот Мисајловски, вие и пратеничката Шкриен, и да им го кажеме на Ѓорче Петровци ова. Предавни